Советот на Европската Унија и Европскиот парламент постигнаа договор за планот за раст на Европската Унија за Западен Балкан. Со овој инструмент се обезбедуваат финансии за реализација на планот на раст на Западниот Балкан за периодот од 2024 до 2027 година, кој ќе опфатат 2 милиарди евра грантови и 4 милиарди евра по заемици за земјите од регионот, вклучително и најмалку 800 милиони евра за Северна Македонија.